Сега вие велите катаклизма, некој ќе ви рече, па добро, може, како велите катаклизма, кога во едно друго време се случи блекаут на цела држава? Колку бил тој блекаут? Блекаут, знаете дека енергијата функционира како врзани садови. Не, ми е јасно како функционира, но се случил. Добро, се случило, се случило. Се случи сега у јуни, у три држави. Претходно, тогаш опозиционерот Мицковски, додека беше енергетската криза, за апропо војните, цело време не предупредува на рестрикции, па не се случија. Но ве охрабрувам, за овие сомнежи на ревизорот за, бидејќи, значи, тоа е една од најзборуваната тема, дека имало нелегален увоз, значи, дека се копало, дека се продавало, тоа. Значи, сето тоа си има јавно обвинителство, си има државен ревизор и сето тоа они ќе го истражат секако. Што е нотирано до сега? Како информација? Значи, има многу неправилности. Значи, во однос на продавање на струја? И постапка на продавање и на набавка и исклучување на тендери во четири очи.